Фудбалерите на Кежовица триумфално се вратеа од Берово, каде што го одиграа последниот надпријателски меч пред стартот на новата сезона во третата фудбалска лига Исток. Тие во една извонредна игра го победија незгодниот тим на Малеш со резултат 1:0 со голот на Петар Левков постигнат по удар од 40 на метри. Тренерите Драган Митов и Кире Риволов располагаат со фонд на играчи 28 на број и ова беше можност скоро на сите од нив да им се даде шанса за настап со цел да се направи увид во нивната форма и да се изнајде стартниот состав на екипата. Од денес пак стадионот во Ново село е во ново руво и го краси новата ограда која официјално беше представена на широкиот аудиториум. Овде почнавме со оградување на спортскиот терен, затоа што постојната ограда која постоеше беше тотално уништена и не беше во функција на самиот стадион. Со оградувањето на ова игралиште, значи, ќе направиме доста за фудбалскиот клуб Кежовица кој се надпреварува во третата фудбалска лига. Овде на овој спортски терен планирано изградбена трибина, бидејќи конфигурацијата на теренот тоа го дозволува, така да се надевам дека наскоро ќе имаме еден модерен стадион кој ќе биде во функција на сите оние кои сакаат да рекреираат, да спортуваат и на самиот фудбалски клуб Кежовица. Општина Штип, значи, за овие 4 години заврши нови 20 спортски терени, но истовремено направи и реконструира и огради со нови изградените терени околу 37 игралишта. Значи, не постои населба каде нема спортски терен, не постои игралиште кое не е оградено, не постои игралиште кое не е обновено и лично мислам дека поддршката која имавме од Агенцијата за млади и спорт и средствата кои извоевме од буџетот на општина Штип направија да во Штип на полето на инфраструктурата во спортот се направи многу. Наскоро ќе се оствари ветувањето на градоначалникот Илчо Захариев за изградба на една трибина, а што се однесува до надпреварувачкиот дел, веќе во неделот 10 септември ќе стартува првенството во третата фудбалска лига група Исток. Тимот на Кежовица на стадионот во Ново село ќе се сретне со екипата на Брегалница Голак од Делчево.